Како ќе опаѓа поддршката од граѓаните према Никола Груевски и неговата фамилија, така ќе расте бројот на партиско-полициските пресконференции и нивната безидејност да ги решаваат проблемите на граѓаните на Република Македонија, нормално дека ќе се обидуваат да ги покриваат со глупави пресконференции. Јас би сакал да го прашам градоначалникот на Гази Баба Тони Трајковски да ни одговори на неколку прашања. Зошто сите претходни градоначалници, вкупно четири, и Методија Гочевски, и Борче Стефановски, и Коце Трајановски, и тој самиот Тони Трајковски досега не го раскинале договорот, туку тој е сѐ уште валиден со споменатата фирма Кит Консалтинг? Дали затоа што ката ден јадат ручеци, а не плаќаат во ресторанот Галеб, или затоа што по добиена фактура према фирмата Кит Консалтинг, секој месец на сметката на општината стигаат уредно пари за споменатата кирија? Дали воопшто Тони Трајковски знае дека во ресторанот Галеб на самиот почеток во 2000-та година е вложено повеќе од 100.000 евра? Во очекување на нивните одговори, јас најавувам дека ќе поднесам кривична тужба против портпаролот на ВМРО-ДПМНЕ за изречени клевети и навреди на денешната пресконференција. Благодарам.